Драматичен ден во собранието, тепачка меѓу пратениците, нападната пратеничка и нападнат новинарот на Аеден. Се почна во финишот на дебатата по изборниот законник. Спикерот Георгиевски даде пауза откако остриот говор на Веселиот ПДП насочен кон Дуи, а тие со довикување од местото ја вжештуваше атмосферата. Садула Дураку од Дуи според очевидците во салата го нападнал Весели, притрчале Рафиса Лити и другите од Дуи во одбрана трнал Матоши од ДПА, а експресно реагирало и собраниското обезбедување. Кога јас се обидов да одам кон моето место, тогаш позади ме удри Садула Дураку и после целата пратеничка група. Меѓутоа, тука беше обезбедувањето на собранието и случајот заврши се така. Тоа се факти и аргументи. Немало навредливи зборови, имало само факти. Не, ево го имате стенограмот, може слободно да го земате стенограмот. Не, на Рафиса Лити се рече дека ќе видиш ти кој сум јас и ќе видите вие, ти ќе видиш кој сум јас што ќе ти направам надвор. Дураку одби да го коментира инцидентот. Не, Рафиса Лити ќе дава изјава. Ајде, Джева. Се срамам што господинот кој во Тетово е познат по друго име, али заради моја култура ќе го ословам како Абдулхади, уште еднаш докажа докаде е границата на лудилото. Медиумите немаат снимка од инцидентот. Новинарите беа во собранискиот хол и чекаа изјави. Во инцидентот опозицијата припозна режија на власта. Владеачките пратеници негираа. Спикерот се бранеше дека во критичниот момент ја дал паузата и не гледа лична одговорност. Георгиевски вака им се обрати на медиумите. Јас јасно говорам. Паузата не е под контрола нити моја, нити на собранието. Што ќе се случи сега во Трговски центар, јас не знам. Но драмата во собранието продолжила и на попладневната координација на која според Дуи упаднале Тачи Матоши и Весели. Тачи ја нападнал Теута Арифи од Дуи која завршила на ЕКГ-то во собраниската амбуланта. Тачи и подпредседателот Догани не бираат. Господинот Тачи ми се обрати мене со погрдни зборови, кажувајќи исто така дека ние мора да седиме до крајот на седницата, инаку сите ќе бидеме ликвидирани и дека прва на тој список сум била токму јас, Теута Арифи. Исто така, на излезот од салата, бев физички нападната, но на тоа интервенираше обезбедувањето кое беше надвор. Се случи пред да стигне. Прашно ваше пратеници влетале на нивна координација. Има вистина? Нема врска. Песни Доганите ви дава поточна изјава сега, внатре, ако сакам. Јас лично бев во таа координација, таа не беше повредена, таа беше само повикана да се врати во координацијата, а не да избега, како што секогаш се навигнати. Согласи и премиерот Груевски, кој апелираше до партиските лидери и претениците да ги смират страстите и да нормализират работата на собранието, зашто според Груевски физичката пресметка представува чин кој може да и наштети на Република Македонија во евроатланските интеграции. Опозицијата за сите настани во собранието одговорноста ја бара кај власта, но бара итна реакција од страна на МВР. Предупредуваме повеќе месеци дека работите не одат на добро, дека за сите прашања се оди на ѓон, дека се создава атмосфера на конфликт. Преку пријави уште денес веднаш да се реагира. Инцидентите во собранието завршиле и со приведување на 4 лица од страна на МВР. Едно од нив побегнало во моментот кога му било речено да ја отвори колата. Според полицијата, кај едно од приведените лица биле пронајдени 4 пиштоли и 2 калашникови. МВР не го откри идентитетот на приведените.